Здраво на сите љубители на мобилната технологија. Продолжуваме со серијата на видео рецензии за производите на Huawei. Овој пат повторно го имаме лаптопот Huawei MateBook 13, но и најмодерниот смартфон Huawei P40 Pro. Па да видиме што може да понудат овие два уреди во комбинација. Сега ќе ја тестираме новата опција Huawei Share на Huawei за поврзување на смартфонот и лаптопот MateBook 13. Тоа се прави многу едноставно. Го уклучувате смартфонот, го поврзувате на овој квадрат. Давате потврда преку лаптопот. И практично целото мени на смартфонот веќе го имате на лаптопот. Ова е многу добра опција, бидејќи може смартфонот да го ставите на страна и сите пораки кои што ќе ви пристигнуваат, мејлови од вашите колеги, сите настани забележани на календарот ќе ви пристигнуваат на самиот лаптоп и од тука може да работите буквално сѐ. Исто така сликите може директно да ги копирате од ова мени. Сѐ што треба да направите е да држите подолго. Сега ќе се појави оваа зелена икона и ги копирате, на пример, на десктоп. Сликата веќе е ископирана и може да ја уредувате со апликацијата на самиот лаптоп за уредување на слики. И сликата веќе е сочувана. За поврзување преку Huawei Share не ви треба интернет конекција. Самиот смартфон се поврзува преку Huawei MateBook 13 лаптопот преку Bluetooth конекција. Исто така ќе ви покажеме една многу интересна функција. На пример, да играте игри од смартфонот, но да го користите екранот на лаптопот за поголема прегледност. Еве, на пример, како тоа изгледа. Ова се малите трикови кои може да ги направите за поголема ефикасност на работното место, но и во домашни услови, кога ги имате поврзано истовремено вашиот Huawei смартфон и новиот лаптоп на Huawei. Ви благодарам за довербата и што досега не следите. Продолжете и понатаму да го следите каналот на телефони.мк на YouTube, како и на видеата кои ги објавуваме на нашата Facebook страница. Останете со нас.